Во Пион Битола ги избркале сите кои беа со договори за работа. Старите се пензионирале, па сега не може ниту една услуга да се добие. Битола не им е важна, иако подрачната обслужува дори три општини, има само 7 вработени. Ама затоа во централата во Скопје, како и во Тетово, Гостива, Рикичево, е пренатрупано. Деновиве реагираат битолчани на социјалните мрежи. Лути се и револтирани, бидејќи, како што велат, за една обична услуга чекаат со денови и месеци, пропуштајки термини за лекување, боледување, пензионирање, решенија за туѓа нега, за инвалидитет и слично. Многу од нив кои што поминале веќе на преглед во Скопје, во комисиите кои што се во Скопје во рамките на Министерството за труд и социјална политика, не се во можност да ги добијат предметите и се ни угоре, ни удолу, што викаме ние битолчари, затоа што, иако го завршиле прегледот, не можат да достават документ до нивните работни организации доказ за нивната способност или неспособност за работа. Најоштетени се оние кои чекаат решенија за инвалидска пензија, за туѓа нега или за промена на работно место заради нарушена здравствена состојба. Бидејќи со ваквото предолго чекање на документите, не се знае што се може да се случи со овие луѓе, вели нашиот соговорник и додава дека мора да се најде начин час поскоро да се зголеми бројот на вработените, зашто станува збор за над 100.000 осигуреници, секој со своја специфична животна судбина. 10 луѓе, например, можат да обработат некоја работа многу побрзо од колку 5. За било каква работа да станува збор, посебно кога тука се работи со документи, со човечки судбини, со диагнози и со икс други и доверливи и нели специфични работи, каде што треба да се внимава на секоја буква, на секоја бројка при пишувањето на тие решенија. За ваквата незавидна состојба, иако уште пред една недела одговори побаравме од Фондот за пензиско инвалидско осигурување во Скопје, краткиот одговор конечно пристигна дури вчера. Во Фондот на пензиско инвалидско осигурување, стручна служба филијала Битола има недостиг на кадар. Во филијала Битола моментално се 7 вработени, а по систематизација треба да бидат 27. За 2023 се планирани 4 нови вработувања. Филијала Битола се труди да ги решава сите барања на странките со тој кадар што го има моментално и иако со ограничени ресурси, вработените прават максимални напори за осигурениците да можат да ги остварат своите права навремено, стои во одговорот од Фондот за пензиско инвалидско осигурување на Македонија.